Добар ден на сите. Имам чест денеска во општина Куманово да имаме специјални гости, пријатели на општина Куманово. Тоа се амбасадорите на Полска, Словачка и Словенија. Воедно и мои драги пријатели, придружувани со нивните сопруги, на една средба која што ја нарекувам пријателска, разговаравме на различни теми во опуштена атмосфера, како да се продлабочи соработката на општина Куманово со овие на нам пријателски држави. Досегашната соработка во континуитет функционира, се продлабочува и верувам дека општина Куманово своето пријателство ќе го прошири на сите планови во овие нам пријателски држави. Веќе во Република Словенија имаме потпишано меморандум за соработка со една општина Марибор. Дополнително тоа ќе се обидиме да го направиме и во останатите држави. На Куманово му се потребни пријатели и особено ни е битно што сите доаѓаме од едно говорно подрачје кое што припаѓа на словенскиот народ и можеби тоа може да биде и една иницијатива за продлабочување на ваквата соработка и со останатите држави. Како претседател на Здружението Добре дојде Македонија Велкам Центар, кој работи веќе 15 години во сферата културна дипломатија, а со цел промоција на земјата, нејзината историја, култура и традиција, денеска во промоција на оваа македонска култура сме во Куманово, во соработка со општината и во соработка со амбасадите во Македонија. Денеска сме тука. Оваа активност оваа година почнавме да ја работиме во соработка со амбасадата на Словенија. И имаме за цел што повеќе општини да посетиме, што повеќе можности да ги запознаеме со убавините на нашата земја, со македонското историско, културно и наследство и традиција. И сакам да се заблагодарам за оваа соработка. Ми претставува посебно задоволство што сме денеска во Куманово, бидејќи со Куманово веќе долг период имаме одлична соработка на локално ниво и тука сме со амбасадите на многу пријателски земји, Словенија, Словачка и Полска. И они можат да бидат исто промотори на нашата култура, бидејќи стварно ја сакаат и ја поддржуваат Македонија традиционално. Голема благодарност на градоначалникот Димитриевски за поканата за посета на вашата општина и на Добродојде Велкам Центар и на Милија за иницијатива за организувањето на овај настан и на оваа посета. За нас е голема чест дека сме денес тука во вашата општина. Не сме прв пат, али сега сме во една посебна прилика, пошто нашиот колега, амбасадорот на Полска, наскоро ќе оди, ќе напушти вашата земја и така тука сме денеска да се запознаеме со културата, со економијата, со прилики кои има во вашата општина и голема благодарност на градоначалникот на добар разговор и на претставување на вашата општина и имали сме разговор како да иде соработка да продолбиме и помеѓу нашите општини и нашите земји. Ние како Словенија сме долго присутни во вашата земја и во вашата општина. Имаме еден занимлив проектот заедно со Добродојде Велкам Центар во вашата средна школа, учиме жените остали за ткаење. Така да, многу сме сретни дека сме денес тука во оваа прилика и се надевам дека ќе биде многу, многу повеќе прилики да бидеме во вашата општина и да продолжиме нашата соработка.